Мечето Теди, миленикот на Штипскиот зоопарк, кој сепак ги немаше минимум потребните услови за живот овде, од денес го очекува подобра иднина. Теди стана член на Европската Унија и ќе живее во паркот на танцувачките мечки во бугарската општина Белица. Овдека излегле во пресрет да го спасат Теди уште кога бил мал, бидејќи бил најавен како бебенце донесен овдека, но како растеше мечето, навистина веќе имаше потреба од многу поголем простор, а овдека веќе не можеше да се направи поголемо живеалиште. Тоа заедно го констатиравме, заедно со општината Штип и со претпријатието. Граѓани од Штип ми пратија фотографии од мечето Теди, така и покренавме иницијатива за Теди да патува во резерват. Благодарение на четири шепи кои што ме исконтактираа на Фејсбук, го сместуваме во резерват во Бугарија, тоа е паркот на танцувачките мечки во Белица. Денеска Теди конечно ќе патува во огромен дом од 150.000 метри квадратни. Теди во Штип живее околу 3,5 години, откако неврохирургот Јовица Угриновски го донесе овде. Но потребите на Теди станаа поголеми од можностите на Штипскиот зоопарк. Сѐ што направивме овие 3 години беше заложбата да и град Штип го има ова животно за дечињава и граѓаниве на град Штип да можат да уживаат во зоолошката градина во сопственост на ЈП Исар. Верувам дека во наредниот период вакви ситуации нема да имаме, да треба единки кои сме ги земале овде да престојуваат, патуваат во други дестинации. Ова ќе биде школо за понатаму да треба да се направат адекватни услови во кои ќе престојуваат ваквите животни. Во изминатите 3 години, Исар вложи максимални напори Теди да живее пристојно, но и покрај тоа, на мечето му беа неопходни подобри услови. Празнината што Теди ја остава зад себе, Исар ќе ја компензира со нови видови животни, адекватни на просторните можности. Значи, кафезите нема да останат празни, веќе сме во преговори да набавиме пауни, каде што машки и женски, каде што сепак посетителите нема да гледат празна просторија на местото каде што беше мечето Теди, туку сепак ќе биде исполнето со нови животни, како што реков, пауни. Паркот на танцувачките мечки во Бугарија е основан во 1999 година со помош на фондациите Брижит Бардо и Четири шепи. Во моментот таму се наоѓаат 26 мечки од Бугарија, Србија и Албанија. Теди ќе биде првиот жител кој доаѓа од Македонија.